Беше тоа студена петочна вечер, со силен ветер и уште посилна желба за победа. Илјадници македонци се упатија кон арената Филип II, да будрат фудбалската репрезентација на Македонија во квалификацијскиот дуел со Белгија. Па, тепаме, дефинитивно. Секогаш оптимистичко, од име на победа се разбира. Јас типувам на 2-1 за нас. Според сите статистики, фаворитската улога однапред доделена на противникот, но сепак, вербата во националниот тим и желбата за победа големи.